Денес ќе продолжиме со проучувањето на Дела 15 глава и ќе зборуваме малку повеќе за 4 клаузули. Па ќе ве повикам да отвориме во Дела 15 глава, барем да ви бидат таму отворени Библиите. Беше поставено прашање кое што би сакал да го одговорам за време на поуката во врска со Тимотеевото образување. Брат Борче пости прашање како се знаело, иако веќе беше на некој начин одговорено, Раде го спореди тоа со крстевањето и нас начало не ни пишува дали сме крстени или не само по себе, нели? На кој начин, дури тоа не се гледа никаде како некој траен знак на нашето тело. На кој начин се докажува дека си крстена, дека си крстен? На кој начин? Не, вака, сега малце легалистички тоа да го разбереме, бидејќи таков е контекстот. На кој начин евреите знаеле кој меѓу нив е обрезан или не е обрезан. Значи, ние кога крштаваме и кога самите сме биле крстени, добиваме документ, да, свидетелство. Значи, на обрезанието, како што споменав минатиот пат, секаде каде што Библијата го споменува обрезанието, освен во еден случај во Јован 7 глава, под обрезанието се подразбира верски чин. Значи, гледате го обрезанието само како верски чин, како верски обред, заветен чин, со кој што се станувало јудеец. Значи, се станувало израелец во Стариот Завет преку тој чин, или се влегувало во заветен однос, се влегувало во Стариот Завет. Така евреите знаеле, татко му бил грк, значи, иако по мајка се докажува еврејското потекло, и ден денес е тоа, не знали, знаете, во Израел ден денес е тоа. Израелско државјанство ден денес може да добие секој кој што ќе докаже дека мајка му е еврејка, без оглед што е татко му. Ако се и двајцата, во ред. Меѓутоа, ако е само еден родител, треба да е мајката, за да добие и ден денес израелско државјанство. Меѓутоа, знаеле дека татко му е незнабожец, и иако се докажувало преку мајка еврејското потекло, во случај на мешан брак, или на мешано потекло, сепак чинот на обрезување, самата церемонија, не можела да се случи без таткото. Обично, кај самите израелци, таткото бил тој што или самиот ја вршал церемонијата, ако знаел, а потоа тоа го правеле стручни лица во подоцнежната историја на Израел, но и кога воопшто ништо не правил, таткото бил тој што ја иницирал, значи, не може без таткото тоа да се направи. Јас сеќавам кога мене ме крштеваа како мал во црквата Свети Георги во Чаир, татко ми беше против, како што кажуваат. Мајка ми беше за, меѓутоа иницијатор на се беше баба ми од Чаир. Сега веќе 20 години покојна и таа ми е званично кума, значи. Татко ми бил против. И знаете како тоа го направиле, како што ми кажуваа подоцна, го изведоа на тој начин што скришно од татко ми, значи таа недела отидоа во црква, не знам дали го излажале или не знам што. Дека ќе отидат на друго место, можеби, или како тоа се случило. Знаеле дека Тимотеј е од еврејско потекло, и ја знаеле другите евреи што живееле таму, еврејската синагога, како што ние денес, нели имаме деца, внуци, кои што се уште не се крстени, например. Или познавате пријатели кои што не се крстени. Така? И сега замислите некој продолжува, да речеме како Благојче, например.
И сега ќе продолжува, тој одамна е возрасен и така натаму, меѓутоа се уште не е крстен. Така и Тимотеј, го знаеле, од мало го знаеле еврејче, си растело, меѓутоа не бил обрезан и на некој начин не бил официјално член, не бил никаде евидентиран како таков, не бил извршен тој чин врз него било кога, ниту како бебе, ниту подоцна. И така го знаеле како некој што има само потекло, меѓутоа не го исполнил законот се уште, односно не влегол во заветниот однос како што законот заповедал. Ако отворите таму во 3 Мојсеева, ќе прочитате дека законот заповеда секој што се раѓа како евреин од машки пол веднаш да биде обрезан на 8-миот ден од раѓањето. И сега што би се случило кога Тимотеј како крстен веќе верник, новозаветен верник, како христијанин, би почнал сега тој да проповеда таму. Се разбира, сите ние почнуваме да сведочиме за нашата вера таму каде што сме, значи во нашата околина. Што би случило кога тој би почнал сега да го проповеда Христа, па дури и да мисионира подалеку во други места? Едноставно евреите што биле таму, ти си отпадник или не мора отпадник, ти не си саглам евреин, ти не си влегол во ти си необрезан, ти си шугав, ти си никаков и сега ти нас ќе ни збориш за ова. Значи тоа ќе беше во старт ќе беше една тешка препрека и затоа бидејќи ништо не те кошта да ја отстраниш таа препрека, апостол Павле го обрезал Тимотеј, што ми двајцата се евреи, и апостол Павле и Тимотеј, и едноставно таа пречка била отстранета. Значи, од сега нито еден евреј не би можел да покаже на него со прст, како на необрезан, како шугав, како фаличен, како никаков. И неговото сведоштво за Христа понатаму нема да наидува на соблазни и на пречки од тој аспект. Се разбира, кој не сака да верува ќе наоѓа и други изговори и причини за противење, но барем од тој аспект Евангелието ќе беше заштитено. Сега да се вратиме на Дела 15 глава. Повторно, значи, на Ерусалимскиот собор застанав кај предлогот минатата сабота, што апостол Јаков, како братот Господов, како председавач на соборот, значи не бил Петар председавач, не бил Петар главен, туку конкретно со соборот председавал Јаков како прв епископ на Ерусалимската црква. Неговиот предлог, еве само ќе ги прочитам не целиот говор негов, туку од 19 стих, по завршните зборови. 19 и 20 тука застанавме, кај 20 стих. Уште еднаш 19 и 20 стих ќе ги прочитам. Затоа јас мислам, вели Јаков, дека не треба да им прават мачноти или проблеми на незнабожците кои се обраќаат кон Бога. Туку да им се заповеда да се воздржуваат од идолски жртви, од блудство, од удавено и од крв. Тоа се тие 4 клаузули. Во некои ракописи постои и овој текст, и да не му прават на друг ништо што ним не им е угодно. Веројатно, не сум сигурен, треба да проверам дали се тоа во мнозинството византијски ракописи. Не е битно. Но тоа беше предлогот. Битно се сега само овие 4 клаузули, кои што можеме веднаш да ги сведеме на 3, затоа што удавеното и крв е од иста причина. Значи, да не се јаде удавено животно, од иста причина од која што не треба да се јаде крв. Јас го поставив прашањето, зошто да се воздржуваат од крв? Мијата сабота и тука застанав. Што е ова битно?
И интересно е што христијаните не го почитуваат това правило, традиционално. Не само што и кај нас, и па и во други православни народи јадат крв. Брат Зоран, мислам, споменаме самата крвавица и така натаму. Дори прават специјални јадења од тоа. Друга тема е колко е тоа, зашто луѓето го сакаат тоа да го јадат. И ја уште не можам да разберам што луѓето сакаат да јадат пачи, пифти, такво ѓубре да ставаш во своето тело. Но, значи, смелени копита, ногти, ај свински уши, тоа е веќе месо, копита и ногти. Ужас. Ужас. Па и крв. Реков, адвентистите се склони во ова да гледаат здравствена заповед, во оваа клаузула за крвта. Пример, Милош Богдановиќ пишува, мислам дека уште во првата негова книга, зашто мноштво верски заедници пишува дека крвта е нечиста и така натаму, во смисол здравствено е штетна ако се внесува крв, особено туѓа крв. Може би не е проблем, како што понекош ја кога се исичам, ќе си ја лижам својата крв. Меѓутоа да јадеш туѓа крв. Не знам кој добива желба за такво нешто. Не знам како воопшто човек добил желба да јаде или да пие такво нешто. Или како што прават во разни сатанистички ритуали, каде што обавезно, задолжително мора да се пие крв. Меѓутоа, иако ова точно, како и за пачите и за сето тоа ѓубре, секако е дека тоа е се здравствено штетно. Сепак ова представува, како и предходните две, ова представува една морална заповед. Ова е една морална клаузула. Сите 4 клаузули се морални заповеди. Зашто само тие се споменати, тоа е исто така интересно прашање, кое што делумно го одговорив минатиот пат, и самата поука добро го одговори, затоа што тоа бил проблемот на незнабожците. Значи, 4 клаузули, еве да го повториме тоа јасно и гласно за сите, па и за нашите гледачи, 4 клаузули не значи и не значат дека само тие треба да ги почитуваат христијаните, само 4 заповеди, значи, или 3 суштински, и ништо друго од законот. Како прво, многу е нелогично да се, многу е површно и противречно така да се размислува. Пример, зашто би се воздржувало од блуд, а да смеам да правам прељуба, например. Дали тоа има логика? Дали има логика таква нешто? Меѓутоа, некои христијани тоа така го разбрале. Не треба да се држат 10 заповеди. Само овие 4 клаузули се во Новиот Завет. Значи, не треба да правам блуд, а би можел да правам прељуба. Според таа површна логика. Протестантска, квази протестантска. Не е ни саглам протестантска логика. Ново пентакостална или не знам какви се површни толкувања постојат денес како оправдание за греф. Не е точно. Но оние кои што го велат тоа, често го велат само како и за многу други стихови во Новиот Завет, само за да кажат дека не треба да се празнува саботата. Едноставно, секојаш кога 10 заповеди се прогласуваат за неважни, за укинати, за небитни, оние што тоа го прават тоа заради саботата. Не заради прељубата или за крадење, лажење
Сето тоа они си го сметаат за морална обврска, но само заради саботата ќе речат дека не треба да во Новиот Завет не треба да ги држиме 10 заповеди. Скроз погрешно учење. 4 клаузули не се единствените заповеди, единствените морални начала кои што треба христијанинот да ги почитува. Но зашто се само тие споменати? Затоа што тие биле, како што објаснивме минатиот пат, и самата полка добро објасни и вие на библиската лекција. Тоа се прашања кои што биле проблематични за незнабожечките општества, за паганското општество. Во паганското општество не е проблем прелюбата да се смета за греф. Секој неверник, атеист, комунист би ја сметал прелюбата, би се согласил дека прелюбата е греф. Никој не сака жена му друг да му ја украде, или мажот да ја изневери жена си со некоја друга. Тоа и паганите го разбираат. Тоа и тие самите би се навредиле од такво нешто. Меѓутоа, рековме, блудот бил нешто нормално. Како и денешното паганство, во кое што сме и ние, и родени, и пораснати, и знаеме како дишат и како размислуваат нашите сограѓани и целиот свет. Но зашто крвта? Но пред да преминеме на крвта, да го посечам и другото прашање, кое што конкретно да довршам поточно мислата во врска со саботата. Кога луѓето велат, ете и тука се гледа дека не треба да се празнува саботата, односно дека не е задолжителна, бидејќи не е спомената во 4 клаузули. Дали е тоа точно? Веќе рековме, 4 клаузули не се единствените морални начала и не се заради тоа споменати. Туку се споменати само затоа што на незнабожците тоа им било посебен проблем. Околу тоа требало да бидат поучени. Во се друго биле поучени, околу тоа требало да бидат поучени. Каде гледаме дека христијаните во самата оваа дела 15 глава, во самиот Јаковов говор, дека христијаните од паганско потекло веќе биле поучени за светоста на саботата. Од каде се гледа тоа? Тоа се гледа од следниот 21 стих. Значи, понекојаш луѓето читаат нешто во Библијата и не го гледаат следниот стих од оно што го читаат. Значи, Јаков велеше во 20-тиот, туку да им се заповеда да се воздржуваат од идолски жртви, од блудство, од удавено и од крв, и како што стои во некои ракописи, и да не му прават на друг ништо што ним не име угодно, повторно, тоа е морално начало. И сега 21 стих. Зашто Мојсей уште од старо време во секој град има луѓе кои го проповедаат, бидејќи го читаат по синагогите секоја сабота. Ева саботата. Зошто ги кажал Јаков овие зборови? Што е сега ова битно? Значи, апостолскиот собор на овој предлог на Јаков, потоа го ратификува тој предлог, значи го носи како соборска одлука. Да не ја читаме до крај целата глава, бидејќи, еве, ајде да го прочитам само значи, делот кој што ја содржи соборската одлука. Например, еве, кога го напишаа писмото, што требаше потоа да го испратат во сите цркви, Антиохија, и во Сирија, и Киликија, пишува, соборската одлука гласи вака. Апостолите, свештениците, 23 стих, апостолите, свештениците и браќата ги поздравуваат браќата од нееврејските народи, што се во Антиохија и Сирија и Киликија. Замислите, католичката црква тврди
Тоа го имам во книга што ја поседуваме, дека 4 клаузули се однесуваат само за тие христијани во Антиохија, Сирија и Киликија, не за други области, за да го оправдаат нивното јадење крв. Католичката црква го оправдува јадењето крв, затоа што наводно овие клаузули, ова соборска одлука се однесувала само за христијаните од Антиохија, Сирија и Киликија. Бидејќи само таму живееле многу евреи и само таму христијанските цркви, и во христијанските цркви имало многу еврејски христијани. Па горе-долу да не се разликуваат многу во нивниот начин на живот, јадење, исхрана и така натаму. Меѓутоа тоа не е точно, затоа што православната црква во така наречените апостолски канони го споменува нејадењето крв за сите христијани воопшто. И тоа во раното христијанство се почитувало. Кога престанале, не знам. Кога почнале и православните да јадат крв, не знам. Меѓутоа како закон, како начало, како правило, исто како и саботата, никогаш не било официјално отфрлено или прогласено за непотребно. Да продолжам со одлуката, 24 стих. Сме слушнале дека некој од вас или од нас, на кои ништо не сме им заповедале со зборови, ве вознемириле, значи некој од Ерусалим, нели? И ги потрасле душите ваши, велејки ви да се образувате и да го пазите законот, мислејки целиот закон. Затоа, откако се собравме, еднодушно одлучивме да избереме луѓе и да ги пратиме кај вас, заедно со нашите омилени Варнава и Павле, луѓе кои ги предадоа душите своји за името на нашиот Господ Исус Христос. И така ние ви ги пративме Јуда и Сила, кои ќе ви го кажат тоа и усмено. И сега 28 стих е битно, зашто Светиот Дух и ние, еве на прво место кој се наоѓа, кој ја донел одлуката на апостолскиот собор, како што уште Петар сведочеше. Светиот Дух веќе ја донел одлуката, кога се излеал во срцата на Корнели и неговите домашни, без да бара од нив да бидат обрезани, а всушност, што е уште парадоксално, се излеал врз нив, уште пред да бидат крстени со вода. Светиот Дух и ние одлучивме да не ви ставаме на вас никаков друг товар, освен она што е потребно, да се воздржувате од место принесено како жртва на идоли, од крв, од удавено и од блудство. Ако внимавате на ова, добро ќе направите, бидете здрави. Или поздрав. Уште еднаш, дали ова значи дека само овие 4 заповеди важат за христијаните во целиот свет? Или што би рекли католиците само за Антиохија, Сирија и Киликија, па за другите ништо не важи, ни тоа. Се разбира, не. Но зашто Јаков вели и зашто Соборот вели, зашто Светиот Дух вели дека ова е потребно? Па потребно е затоа што до тогаш христијаните од паганско потекло не го практикувале. Значи, она што до тогаш не го практикувале од Мојсеевиот закон, а што сега им се додава како товар, ако така го наречеме, бидејќи Јаков вели да не ви ставаме никаков друг товар, освен ова, овие 4 клаузули. А зошто ги спомена? Зошто ја спомена саботата во 21 стих? Зошто? Значи, ја носиме оваа одлука затоа што Мојсей уште од старо време во секој град има луѓе кои го проповедаат, бидејќи го читаат во синагогите секоја сабота. Зошто? Каква врска има сега ова? Јаков ова го наведува како причина зошто да се донесат овие 4 клаузули како одлука на соборот, како соборска одлука. Значи да им се заповеда да се воздржуваат од идолски жртви, од блудство, од удавено и од крв, затоа што Мојсей уште од старо време во секој град има луѓе кои го проповедаат, бидејќи го читаат по синагогите секоја сабота. Значи, ова затоа што Мојсей уште од старо... Каква врска имат овие две работи? Што Јаков тука ги поврзува и го наведува 21 стих како причина за соборската одлука.
за 4 клаузули? Па затоа што христијаните, значи и они од паганско потекло, секоја сабота каде биле? По синагогите на богослужение, затоа што тие оделе таму, како што читаме и во 16 глава, како што проучувавме денес во Филипи. Дури и таму каде што немало синагога, ја би сакал да го прочитам уште еднаш тој стих. Значи, кога дошле во Филипи, 12 стих од 16 глава, тој е главен град на тој дел од Македонија и римска колонија, се мисли на источна или Македонија секунда, што би рекла римјаните. Во тој град престојувавме неколку дена. Значи во Филипи. И сега 13 стих од 16 глава. А во саботата, дошла сабота сега, што направиле апостол Павле и Сила? Излеговме надвор од градот покрај една река, што Зоран ја спомена, каде што има обичај да се молат. Кој имаше обичај да се моли покрај таа река секоја сабота? Оние кои што веќе го почитувале израелскиот Бог, единствениот вистински Бог, создателот на небото и земјата. Значи, без оглед, таму немало евреи, затоа немало синагога. Единствените прозелити, кои што ја прифатиле јудејската вера, биле жени. Неколку жени, вели, и затоа што тука 13 стих вели, и кога седнавме, им зборувавме на собраните жени. Тоа дури може да заклучи дека само жени имало. Само жени се собирале да се молат во Филипи покрај таа река. На жените им било полесно да стануваат еврејски прозелити. Од многу очигледна причина. Жените немаат потреба од обрезување. Многу полесно било како жена да ја прифатиш јудејската вера, израелската вера и да станеш членка на еврејската синагога во твоето место, бидејќи никој од тебе нема да поборат да бидеш обрежена, бидејќи тоа не е можно кај жена. И тука се обрактува Лидија, тука ја крштеваат подоцна и така натаму. Една од тие жени, значи, била Лидија, по потекло од Тијатира. Во сабота и таму каде што немало евреи, мажи, и таму каде што немало синагога, оние што го почитувале единствениот вистински Бог, не велеле, саботата е за евреите, немаме ние потреба од неа, туку излегувале во саботен ден да го слават тој единствениот вистински Бог, Творецот на небото и земјата, место да ги слават Зевс, Венера и компанија. Да го слават единствениот вистински Бог во оној ден кој што тој Бог го посветил и го определил за таа цел, за главно богослужение. Така тоа го правеле христијаните. Секоја сабота, каде што биле добредојдени, каде што не биле со сила избркани заради Христа, заради нивната вера, сите христијани и оние што биле од паганско потекло, секоја сабота оделе по синагогите, бидејќи синагогите биле единствените места каде што се одржувале саботни богослуженија. И сега, може ли христијаните да се одвојат и да речат, шо па ние со евреите, у еврејска синагога секоја сабота, дај ние да се собираме башка, пак сабота ќе се собираме, ќе си имаме своји богослуженија. Но, како што реков еднаш пред неколку години, христијаните немаат секташки памет, да се одвојуваат. Христос умрел за да ги соедини евреите и незнабожците, да направи од нив еден народ, го откупил целото човештво, за да целото човештво биде едно и спасено во Христа, па не се христијаните тие што треба да се одвојуваат, освен од гревот и од светот, од грешниот начин на живот. Не треба да се одвојуваат од другите кои што го почитуваат единствениот вистински Бог. Одвојувањето помеѓу црквата и синагогата се случило историски. Но од која причина? Не затоа што христијаните се одвојувале, туку затоа што евреите ги избркале, ги изгониле.
евреите кои што не сакале да го прифатат Христа, конечно и тоа свое непријателство го докажувале со прогонство врз младата црква. Значи ги бркале, ги гонеле христијаните, како што читавме и во библиската поука, го избркале Павла и Сила, ги избркале од Солун, едноставно. Не ве сакаме тук. Трпеле прогонство и првите солунски христијани, кои што биле обратени од Павловата мисија. Подоцна, ако читате во Солунјаните, Павле таму им вели дека и вие, вика, сте гонети од вашите, како и ние од јудејците, од нашите. Малко го парафразирав ово. Но тоа е факт. Одвојувањето помеѓу црквата и синагогата, или одвојувањето на црквата од синагогата, се случило заради тоа што евреите го гонат Христа и ги изгонија христијаните од својата средина. Не затоа што христијаните сами сакале да се одвојат. Затоа христијаните, првите христијани, своите причесни богослуженија, каде што само христијани треба да бидат присутни за светата причест, ги одржувале навечер и затоа се вика света вечера, а не свет ручек. Зошто? Затоа што сабајле биле во синагогата, заедно со евреите, заедно со прозелитите. А навечер се имале својата литургија, својата причест. И не само во сабота навечер, и во прво време и секоја вечер, кога љубовта била најсилна. На крај тоа се задржало само на 4 дена седмично, среда, петок, сабота и недела, од кои што во среда и петок биле прогласени веќе за постни денови во 4-тиот век, но сепак биле литургиски денови, со богослужбени денови. А саботата и неделата со забрана да се пости во нив, биле, што би рекле хрватите, благдани или блажени денови. Денови во кои што не сме да се пости, а истовремено богослужбени денови. Но називот светата вечера останал, вечерата. Затоа што, иако повеќе христијаните на своите богослуженија се собирале и наутро, сепак останал тоа вечера си останало од почетокот, кога се собирале само на вечер. Како и Христос, кога ја востановил ова света вечера, било четвртокот вечерта, во горната соба во Ерусалим, пред неговото апсење. И конечно, да одговориме за крвта. Како морална заповед, каде прв пат се среќава во Библијата, во Мојсеевиот закон? Забраната да се јаде крв. Се сеќавате ли? Значи, ова забрана не е наоѓаме во 2, 3, 4 или 5 книга Мојсеева. На прво место, ова забрана се наоѓа уште во Битие, каде? На кого? Почигледно да му се каже на некого да не јаде крв, има смисол ако тој некој има од Бога дадена дозвола да јаде што? Да јаде месо. Веќе крвта потекнува заедно со месото. Веднаш после потопот, што читаме во 9 глава? Ова е забрана што му е дадена на Ное, а Ное е чив дедо на сите луѓе што живеат на земјава, на сите народи. Значи, ако Господ на Ное му рекол не јади крв, за кого се однесува таа заповед? Се однесува за сето човештво. Или како што самите евреи велат, тоа се така наречените Ноевски закони, кои што, че евреите разликуваат закони кои што се само за нив, за евреите, и закони кои што се за целото човештво, а сите се во, едните и другите се во петокнижието, во Тората, во Мојсеевите книги. Ова е таа Ноевска заповед,
кој што се однесува за целото човештво. Се разбира, тој е Господова, не Ноева заповед. На Ное му е дадена Создавање или Битие или прва книга Мојсеева, 9 глава. Еве ќе почнем од првиот стих, бидејќи тука е блиску. Тогаш Бог го благослови Ное и синовите негови и им рече: плодете се и множете се и полнете ја земјата. А сите земни животни и сите небесни птици и се што лази по земјата и сите морски риби да се плашат од вас, во ваши раце се предадени. Со други зборови, не се плашите вие од нив, од животните, од земските зверови. Се што се движи и живее, внимавајте, се што се движи и живее, ќе ви биде храна. И сега ова беше дискутабилно дали сите животни. Беги третиот стих така звучи: се ви давам, како што ви ги бев дал зелените билки. Сепак превладува ставот дека се подразбираат само чистите животни, затоа што веќе постојала поделбата помеѓу чисти и нечисти животни, уште кога Ное не јадал месо, уште пред потопот, кога верните патриарси не јаделе месо, но сепак разликувале чисти од нечисти животни. Зошто ги разликувале? Што имале потреба да ги разликуваат ако не јаделе никакво месо? Затоа што само чисти животни требало уште од Авел навака да се принесуваат, значи уште од Адам и Ева, само чисти животни требало да се принесуваат на олтарот како жртви на Господа. И зашто Господ рекол 7 чифта од чистите да влезат во ковчегот, а помалку по 2 само од нечистите. Затоа што чистите повеќе треба да се јадат, да се колат и за жртва, а подоцна и за јадење, бејќи Господ после потопот им дозволува месо, од чистите животни, не од нечистите. Нечистите и така ќе се раскотат меѓу себе. Ќе се намножат како глувци, што вели, или како зајаци. Никогаш не се рекло во такви поговорки и се котат како глувци, како зајаци. Никогаш не се споменуло некој чисто животно како пример за такво котење. Секојаш нечистите животни се котат како зајаци, како глувци. Че тие се котат, многу се. Сами по себе се многу. Не е хендикеп ако помалку парови влегле од нив во ковчегот за да се спасат. Продолжува Господ и вели: само не смеете да ги јадете живите суштества, додека во нив има душа. А што е тоа? Односно крв. 4 стих. 5 стих. А за вашата крв, во која е вашиот живот, ќе барам сметка, од секој звер ќе ја барам. Ќе ја барам исто така душата човечка од раката на човек, од раката на братот негов. Кој ќе пролее човечка крв, и неговата крв ќе се пролее од човечка рака. Зашто човекот е создаден според образот Божи. Значи, тогаш кога Господ дозволил да можат верните патриарси да јадат месо, па и сето човештво што потекнува од Ное, ја дал на прво место оваа морална заповед, да не се јаде крв. Зошто? Затоа што човештвото не требало никогаш да заборави од каде потекнува. Дека не потекнува од мајмун. Ако поверуваш дека потекнуваш од мајмун, како мајмун и ќе те почитуваат. Како мајмун и ќе се однесуваат кон тебе. Пример, мајмунот не го прашуваат дали сакаат да му го променат името. Но, ако се сеќаваш дека потекнуваш од Творецот, од Создадениот, ако се сеќаваш дека потекнуваш од оној кој што е создаден според Божји лик,
ако ја одржуваш во својата свест, и за да ја одржуваш во својата свест таа бесконечна разлика помеѓу човекот и животните, не баш бесконечно, меѓутоа човекот е создаден според Божиот лик, тоа е битното. Човечката душа, човечкиот живот не е исто што и било кое животно. Затоа и кога колиш животно од почит кон Создателот, кон единствениот кој што го дал животот, кој што го создал животот, од почит кон фактот што ние луѓето немаме право да пролеваме крв, затоа што ние не сме го создале животот, ние не сме ја создале таа душа, па да имам право да ја земам. Ние не сме го создале животот, што го одземам колејки дури и животно, а камоли човек. Од таа причина, човекот требало да, и кога коли животно, не само за жртва, туку и кога коли за јадење, требало од почит кон Создателот, од почит кон Творецот на животот, да покаже почит кон крвта на тој начин што нема неа да ја јаде, бидејќи крвта е тука наречена душата. Тоа е многу интересно што во Стариот Завет под збојба од душа не се подразбира човековиот дух, како што денес традиционалното христијанство тоа така го измеша некако. Туку се подразбира крвта. И уште еден текст ке прочитаме во 3 Мојсеева, се наведуваше тој текст во претходната библиска поука, или Левитска книга, 17 глава, иначе многу убав текст, каде што Господ уште на едно место во времето на Мојсей дефинира што е тоа душа, кога се работи за создадените суштества. Што е тоа душа? Што е тоа мојата душа, твојата душа? И зашто и животите се наречени души, уште при потопот? Зашто се сите тие души? Значи, зашто и вие, и вашиот папагал дома, или мачар, е душа. И едното, и другото. Сето тоа е душа. Зошто? Според Божјата заповед. 17 глава од 3 книга Мојсеева, или Левитска книга, 17 глава, ќе почнем да читам од 10 стих. Ако пак некој од домот Израелов или од придојдените, што живеат меѓу вас, јаде каква и да било крв, тогаш јас ќе го сртам лицето моје против душата на оној што ќе јаде крв и ќе го истребам од народот. Видите колку сериозно Господ го сметал ова. А не денес си прават и крвавици за јадење. Зашто душата, 11 стих, зашто душата на секое тело е што? Е во неговата крв. И јас ви ја дадов за жртвеникот за да ги очистувате душите ваши, бидејќи таа крв ја очистува душата. Се разбира, животинската крв не ја очистува, меѓутоа беше дадена во Стариот Завет животинската крв, која што се принесувала на жртва, како предслика на Христовата крв, која што е човечка. Христос требаше да стане човек за да ја пролее својата крв, како Господ не може да пролее крв, бидејќи Господ нема крв. Требаше да ја земе нашата природа, за да биде принесен тој живот на жртва, за да биде пролеена таа крв како замена за Адамовата, за Адамовиот живот, со тоа на целото човештво, и за да можеме да бидеме спасени преку него. 12 стих. Поради тоа и им реков на синовите израелски: ниједна душа меѓу вас не смее да јаде крв, па ни придојдениот кој живее меѓу вас. Тоа е основа за апостолскиот собор, зашто донесо одлука и сите христијани и оние од паганско потекло, значи сите се тие придојдени, да не јадат крв. Не смее да јаде крв, 13 стих,
И ако некој од синовите израелски и од предадените кои живеат меѓу вас фати во лов диво животно или птица што се јаде, да ја пушти крвта да истече и да ја покрие со земја. 14 стих. Уште еднаш како 11-тиот. Зашто душата на секое тело е во крвта негова. Повтор пат. Па сега, што е тоа душа според Библијата? Значи, тоа е животот. Животот е во крвта. Крвта е единственото ткиво во нашето тело, во нашиот организам, кој што постојано се движи. Се разбереме и други течности што се движат. Меѓутоа, животот зависи од крвта. Без крвта секоја ткиво ќе изумре, секоја друга клетка ќе изумре. Затоа им реков на синовите на Израел, не јадете крв од никакво тело. Видите колку пати го повторува ово. Бидејќи душата на секоја тело е во крвта негова, по трет пат овдека. Секој што ќе ја јаде, ќе биде истребен. Ова се сериозни заповеди. И замисли кога Господ со крвта, значи со животот, бил волку сериозен, 3 пати да ја повтори ова заповед само на израелците, а прв пат на Ное за целото човештво. Многу е јасно зашто апостолскиот собор не можел да ја игнорира. За жал, ние денес живееме во општество каде што повеќето христијани воопшто не ги почитуваат 10 заповеди. Па не е чудно што не ги почитуваат ни овие клаузули, кои што се по-неважни, ако може така да се рече, или помалку важни од 10 заповеди. Но сепак Господ и за нив покажал страшна сериозност. И страшен греф било истите тие да се престапуваат, дори кога се работи и за јадење и пиење на крвта. Нека му е фала и слава вечно. Амин.